Целта на проектот е зајакнување на туристичкиот потенцијал преку создавање на услови за развој на авантуристички туризам и подобрување на можностите за развој на спортско-рекреативниот и езерски туризам во Источна Македонија, значи на Пониква, на езеро Градче и археолошкиот локалитет Баргала, додека планирани главни активности се реконструкција и надградба на постоечките планинско-велосипедски патеки на Осоговските планини, реконструкција на планинарскиот дом Пониква, надградба на јавниот простор за паркирање на туристичкиот локалитет Пониква и рехабилитација и изградба на патека од Штип кон археолошкиот локалитет Баргала. Проектот учествува во грантова шема за финансирање на предлог проекти во рамките на проектот за локална и регионална конкурентност со поддршка на Европската Унија, на Светската банка и на Министерството за економија на Република Македонија. Инаку, печатена верзија од документот План за управување со животната средина е достапен во Одделението за урбанизам на општина Штип, додека електронска верзија има веќе и на нашиот вебсајт. Граѓаните можат да остават коментари и сугестии преку пополнување на формуларот, кој е достапен на веб страната на општина Штип, како и на Центарот за развој на Источниот плански регион.